Нови девет случаи на заразени од корона во Штип. Седум се текстилни работнички, потврдија денес од Штипскиот центар за јавно здравје. Со новите бројот на инфицирани се искачи на 17. Сите се од иста конфекција, но денешните бројки не се совпаѓаат со официјалните податоци кои ги објави Министерството за здравство. Според нив во Штип има само четири ново заболени. Различните бројки се должат на пресекот што го прават во текот на денот. Во меѓувреме над стотина текстилни работнички се во самоизолација. Од нив над дваесетина се од соседната општина Карбинци. Се очекува овој број и понатаму да расте. Утврдено е дека со ист автобус се превезувале работнички од три конфекции. Штампаат дозволи за работа на илјадници конфекциски работници, и тоа за време на полициски час. Како тоа за другите сектори и граѓани? Постои опасност од корона зараза, а за конфекциските работници не важат препораките и не постои опасност од корона. Опозицијата побара најитно прогласување на кризна состојба во градот. Според нив, новонастанатата ситуација се должи на одлуки на власта кои се апсурдни. Од една страна, велат тие, се забранува превоз на повеќе од три лица во автомобил, а од друга страна не го регулираат превозот на работниците. Во текот на ова утро и на овој ден веќе стапивме во контакт со стопанственици и сопственици на неколку текстилни компании, кои што веќе се прават анализи и нивните списоци со вработени се дадени на епидемиолозите и на нашите институции со цел да ги комуницираат, да ги повикаат и да видат каде е комуникацијата и до каде ќе застане таа комуникација. И штипските епидемиолози алармираат дека по укинувањето на полицискиот час во државата вчера и денес низ Штип е забележана поголема раздвиженост. Неофицијално рекоа дека ќе побарат евентуално воведување на порестриктивни мерки во градот.